Прилепски водовод го воведе најсовремениот и единствен од ваков тип ГИС систем во Македонија. Со помош на геоскенери и друга софистицирана опрема може дури 8 метри под земја да се детектираат сите подземни инсталации и да се увиди дали некаде има пукнато цевка и дали има губитоци на вода. Проблемите во канализацијата пак ќе се детектираат и со камера која што ќе се пушта во цевките, додека пак со други посебни детектори ќе се лоцира другата подземна инсталација за да не се оштети додека се копа. Од денес ние имаме можност да ги собериме податоците за целата наша инфраструктура подземја, за сите инсталации кои ги имаме, за дефектите кои што настануваат во нашата водоводна и канализациона мрежа, начинот на кој ги санираме дефектите, ќе имаме адресар за секој наш корисник, ќе имаме можност да ја пратиме состојбата на водомерите, состојбата на плаќањето на сметките на нашите корисници и така натаму. Направен е подземен катастар на целата водоводна и канализациона мрежа во градот и преку посебен софтвер ќе се раководи целиот овој систем за детектирање на проблемите. Одделението за развој и инвестиции работеше 3 месеци претходно за да ги припреми целосната архива на техничката документација на нашето водоводно претпријатие. Со помош на оваа алатка ние можеме да ги пребаруваме, анализираме и да ги прегледуваме податоците на географската подлога. Со системот се очекува да се намалат губитоците и кражбите на вода. Поголем дел од овој проект е финансиран од ЕУ фондовите, а дел од сопствени средства на претпријатието.